еден исклучителен град, како што е Битола, со се уште незавршен еден светски фестивал, како што е фестивалот на Турската камера Браќа Манаки, веќе започнува со уште една друга светска работа, како што е нашиот интернет. И сето тоа благодарение на едни прекрасни ентузијасти, Шперович и Барски, кои што секоја година на вистина внесуваат многу енергија, многу ентузијазам, многу знаење, многу работа, многу контакти и љубов кон она што се вика интернет. 18-ти пат. На вистина, 18-ти пат е едно големо богатство што на вистина и многу поголеми градови, во многу побогати земји не може да се похвалат дека тоа го има. Значи, градот на културата, исклучителната Битола, повторно ги има големите љубеници во Битола, Шперович и Барски, кои што направија прекрасна програма, и јас сум убеден дека од вечерва до 12-ти, нашата публика ќе има можност да види, да чуе прекрасни дела со прекрасни изведувачи.